Пописот но и поделбата на надлежностите меѓу Државниот завод за статистика и општините главна тема на состанокот кој денеска се одржа во Законодавниот дом, на која покрај градоначалниците и првиот човек на ДЗС присуствува и претседателот Пендаровски, премиерот Заевно и собранискиот спикер Џафери. Пораката која испратија од Државниот врв е дека пописот не смее да биде политизиран и дека тоа е неопходно на земјата како статистичка, а не политичка операција. Потребен ни е попис чии резултати нема да бидат оспорувани, а предуслов за тоа е да имаме политички консензус, дека независно од резултатите, нечии права, односно ничии права, нема да бидат загрозени или одземани. Во повеќе наврати реков дека пописот ќе го деполитизираме само ако сите релевантни политички фактори упатат јасни и недвосмислени пораки до македонските граѓани во оваа насока. Пописот не е само операција која треба да даде слика за етничката состојба во земјата, туку опфаќа многу сегменти, факти, податоци, бази, од кои може да се согледат развојот, стагнацијата или уназадувањето на едно општество. Сакам да ја адресирам најавата за нова неодговорна постапка на опозицијата, односно најавата за бојкот на пописот од страна на опозицијата. Мирпан Матеран Сишмит. Од исклучително важност е секој еден чинител во операцијата наречена попис да ја свати неа со должна почит и сериозност и така да пристапи, почнувајќи од институциите на централно и локално ниво, од инструкторите, попишувачите и последните, меѓутоа најважните граѓаните. Апелирам до нив да дадат поддршка на лицата ангажирани за пописот, да даваат точни податоци за присутните и одсутните членови на семејствата, да не се обидуваат да дадат неточни податоци, затоа што давањето на лажни податоци, освен што е дело казниво со закон, на овој или оној начин повторно ќе ни се врати на нас самите како бумеранг. Директорот на ДЗС Апостол Симовски пак веќе информираше дека методологијата е изготвена и од среда ќе бидат познати сите детали, но и посочи дека ќе биде објавена во службен весник. Градоначалникот на Скопје Петр Шилего вели трошоците кои се предвидени за локалната самоуправа не се високи и општините можат да ги потпрат. Како институција што спроведува попис нема да дозволиме во ниту еден момент било кој, не само учесници во попис, туку и домакинствата пред се бидат загрозени од евентуално пренесување на овој вирус. Се разбира, тука не треба и поддршката на домакинствата и тие да ги запазуваат мерките, во спротивно нема да се влегува, ако одбиваат да ги запазуваат, а се надевно ќе имаме секоја соработка, апсолутно. Тоа што општините ќе го добијат независно, да речем, некаков материјален трошок, е реален податок за тоа што се наоѓа на нивната територија, со цел да ние како градоначалници по основ на тие податоци можеме да ги креираме политиките на микрониво во средините, по заедниците каде што всушност и работиме. Во исчекување на деталите од методологијата, пак опозицијата за сега останува на ставот дека законското решение води кон политизирање на оваа операција и не се откажуваат од собирањето на подписи. Представниците пак на меѓународната заедница го поздравија носењето на законот за попис, кој беше поддржан во собранието и од албанскиот опозицијски блок.